Що толкова си се задумал нещо? Що гайло имаш, а? Я кажи ми, табелки ми, аз като го отминам гайлето. Ох, маркерко, ох, мърдушко. Да я го ти кажа, що файда има? Виж какво файда от кажуванието. Чунки, ова работа е машка работа, не е за керка, не е женска работа. Ова работа е за син, ова работа е царска и много тежка. Ама ако ти мене кажи ми, тако не е за мене. Може би ке можам со сове да ти помогнам, а? Айде, айде, те преколнувам да ми кажеш. Айде, а? Е добро де, лели ме преколнуваш, ти ти кажам. Айде. Еве, зошто сум толку гайлелија? Писмо ми дојде од еден цар. Вели, ја ли да му дам парче, дел од моево царство, од мојава земја, ја ли да се ватам со него на војна, на дженг? Ете, тоа ми е маката, маркерко. Бре, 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 зар за тоа било гајлето? Јас мислев дека гајлето било за мене, за кого ке ме мажеш и каде, а тој берел гајле за војни и за дженкој. А, маркерко, какво мажење, што зборваш? Али си свесна, али не си свесна? Лели гледаш, оти читам писмо од тој цар, кај што ме вика на дженг, а ти за мажење. Јас мислев дека со писмото некој цар за сина му ме бара, а ти? Ти си сакал војна да будиш со него, а? Ете ти. Ах, мардушко, оту така зборваш. Али... Море, што? Море, за тебе треба еден кьотек, еден златен кьотек. И ете ти војна. Каков кьотек, мори? Каков кьотек? Што зборваш, каков кьотек? Каков кьотек? Убав кьотек, еве ваков. Сега ќе видиш каков. Зер имало убав кьотек и не убав кьотек. Е, што зборваш ти? Еве, ваков, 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 ваков. И ако си стар, умот да си го собереш и да мислиш за моето мажење. Разбра? Ете така да знаеш. Абре, Боже Господи, на каква мака сум. Ете, и керката ми удри еден бој, ми даде еден дженг. А овој цар ми пратил писмо, сака војна со мене да води. И затоа тој мене ми бара парче од моето царство. Оти ме знае дека сум плашлив, ете затоа. Тимар, што сакаш? Ништо не сакам и ништо не барам. Ете, дојдов да те видам, татко. Е, убав. Ама, те гледам дека си на голема мака. И ке ми кажеш што мака имаш. И што ако ти кажам, што фајде ке имам од тоа, а? Може би не можам да ти помогнам, ама... Пак зошто не имаш ако не можеш да споделиш маката со нас, бе, татко? Ете, гледам едно писмо имаш тука во раката. Ете го. Од него ли си толку уилен? Да. Или, да не ти е писмото, може би од некој цар? Да, бара, еве, некоја невеста од нас, па да не знаеш која да дадеш. Да беше тоа, мало гајле ќе беше. Туку, маката е поголема. Писмото на вистина е од цар, ама оваа работа е машка работа, не е женска работа, ова е за син и многу тешка работа е. Цару ми пишува овој. Бара дел од моево царство, дел од земјата да му дадам, јали во дженг, во војна да се ватам со него. Ау, каква мак! Јот, малечко... Тоа ти е маката тебе? Да. Но ти треба да мислиш мене да ме мажиш, бе. Да ми најдеш цар во некој царство, да ме омажи за некој принц, а не тука да ми кажуваш ти тука за војни и биења. Ама, така пишува, бара дел од нашата земја, од моето царство да му дам.
Абе, ако сакаш ти дай му два дела, три, пет, десет, мене мора да ми најдеш ти маж да ме омажеш, ме разбираш, иначе ќе те здробам тука. Како ќе ме здробиш? Ќе те здробам. Како бор ќе ме здробиш? За тебе само златен кјоте, како си толку стар? Ќе се. Ја да ти кажам тебе. Што? За постои златен кјотек и не златен кјотек. Уште збориш, така? Е, така не? Уште збориш, а? Е, не можеш да ме омажеш. На, не можеш да ме омажеш. Што бреш, бр? На, омажеш да ме омажеш. Што направи, бр? Да. Туку никој не ми е крив. Кога сам сум ги разгалил уште од малечкички. Та ќе ме тепаат. Требало друга ука да им давам. Сам сум си крив. Туку, ајде. Не е тоа големо гајле. Сака сладко благо да ти донесам? Милуваш да каснеш, нели? Еми, милувам, оти да не милувам. Ама, ако што сум сега порно, отруачка да ми донесеш. Леле, татко, оти толку жалоито зборуваш? Да не ти е здодеано од мене, а? Пак ти па... Или друга мака си имаш, татко? Имам... друга мака. Е, ајде кажи, ако можам да ти помогам. О, мркерко, што тешка рака имаш, малечка си, ама ко железо маваш. Е, слушај, ќе ми ти кажам. Ова е работата, на голема мака сум. Писмо, ете, ми пратил царо, што е... порека да не го искинеш, што е до наше царство, е така една меѓа што се вели, што не дели, е сака дел од нашето царство, од мојата земја да му дам, јали во дженг со него да влезам, во бој, војна да ватам. Да за тоа сум ти така тажен, а и на сета мака згора, сестрите твои, дојдоа. Тако ме подбра, 300 чуда направи, сакале да се мажат таа бара, принц таа бара, цар, не знам што те им прав. 300 чуда ми направи. И знам, татко, јас нивните чуда. А? Со нив ќе се разберам лесно. Туку, слушни ме сега мене. Добро. Прати му писмо на тој цар и речи му, дека парче педа од нашата земја не му даваме. Јасно? Чекай, Борикерко, како да му пишам писмо? Тој сака со мене да се бие, а јас многу се страшам од биење. Додека сум ти јас жива и здрава, татко, ти ич не бери гајле. Прати му писмо. Мене ќе ми донесеш една машка облека. Ќе ми го дадеш на јарниот конј. И ќе видиш што керка имаш. А тој цар ќе види каков јунак сум јас. Разбра? Чекај, мори, керко, зер, ти сакаш да ја водиш нашата војска во војна, во дженг? Сакам, татко. Нели од малечка сум таква, а? Знаеш дека од ништо не се плашам. Таква беше уште таква? Од малечка. А сега одам да си ги подготвам работите. Ти ич не бери гајле. Само, додека ја завршам ја мојава работа, барај мажи на сестрите ми. Разбра? А за другото, јас ке се погрижа. Ајде. Мори, ако разбере светот дека е женско, ќе ми се смеат. Епа, јас не сум виновен што немам син. Повери, честити царе, заповедај.
Што да заповедам, бре? Па, да јадеш, да пиеш, да спиеш, да... Не ми се јаде, не ми се пие, не ми се спие. Заповедај нешто. Што да заповедам, бре? Та голема мака сум, што да заповедам? Слушай, глас си го дојде ли? Не, чести ти царе, еве, чекам на порта да дојде. Па, добро, бре, само кога чекаш на порта, што бараш тука, бре? Па, само да дојде и веднаш ќе го пратам тука да дојде кај тебе. Ајде, сиктер на порта да го чекаш. И веднаш да дојдеш да ми кажеш. Ама ме викнавте чести ти царе. Ајде, оди на порта, бре. Ајде. Што керата си? Тако, татко, да ти кажем што си. Што е? Тој што сака мине да ми... Кој сака, бре, што е? Не сакам ни збор да се са бе. Бре, голема мака сум, остајте ме. Што е? Има еден принц од едно царство, сака да... Како бе, принц, како царство? Чекај, сака мене да ме земе, бе. Какво мажење, бре, какво земање? Знаете, ако станам сега на оваа голема мака, ниту ми е до мажење, ниту до женење. Ако земам по една, две, три, четири, пет да ви утрам, ќе видите што е тоа мажење. Ти сте го ето тука, бре, на мака голема сум. Чекај. Устата ми се суши од трчање. Ќе одам да се напијам тро вода, ти кажи му на царот дека веднаш ќе дојдам. Хајде. Ќе му кажам. Што е, бре? Дојде, честите царе. Само малку да се напие вода. Вода да се напие. Хајде, ама нека пие побрзо и нека доаѓа. Хајде. Хајде, не можам да чекам повеќе. Кажувај. Полека. Не, пајде, поите, побрзо кажи ми, хајде. Не, полека, да можам убо да те разберам. Падите побрзо, кажувај. Не можам да чекам. Аман, чести царе, па ја цело време се обидувам да ти кажам, ти не ме оставаш. Е, добро, ајде, почнувај. Полека. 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 Побрзо, бре. Не можам да чекам, ајде. Почна битката, чести царе. Почна битката и двете војски почна да се бијат силно, силно! Многу се страшам од Дженго и од војни, иако е нешто страшно, немој да ми кажуваш се, да не се престрашам од такви работи. И почна нашата војска, честити царе, се исплаши и почна да се повлекува, мислам, доди на Задгазум. Како бре, на Задгазум? На Задгазум? На Задгазум да оди, и? И тогаш... Цареата ќерка, мислам, твојата ќерка, честити царе, го извади мечот, го разигра конјот и која почне на сите страни да сече, да коле, да мава, а бе по снопица фати да прави од душманската војска. Кога види нашата војска, шо пред ќерката твоја, честити царе, се изјуначи и та почна да мава. Да мава, да сече на сите страни, а бе пуздерја направија душманската војска и та фати да бега, фит-фиделија фати. И колку е убаво, колку е убаво. Е, а ќерка ми, а? Таа ги собра царот и неговиот син и се договорија да кладат мир, чести царе, и се да види како што си било досега. Разбираш ли? Еве, кај да се, само што не пристигнале. Разбираш ли? Ке ги доведе тука и да го подпишат договореното, чести ти царе. Е, така. И рече, овде ќе ги доведе, а? Море, да не се многу страшни, а? Абе, страшни, абе, ќе ги доведе, честити цареве. И рече дека нема да ги пушти, се дојка не подпишат. Абе, ти знаеш каква е таа? Абе, кој ќе речи, не откажува. Абе, ќе ги доведе и нема да ги пушти. Ама само, треба да подпишеш и ти, и тој. Ај, па, лели е така, тогаш јас ќе направам вака. Повели, чести царе. Слушај, оди да заповедаш да се сготват најубави јадења, царски, како за цар, за да видат како се јаде тука. Ако е душман, ако е душман. Ако е душман, се тики царе. Хајде, оди, кажи. Веднаш, чести царе. А, така, хајде. А ти, шо? Ќе оши ти да поможеш ова? Секој ми ке дојда, чести цар. Еве ги чекам, само што не е. Па, парме, многу се страшам. Стигна.
Na, честити царе. Дојде. Еве, еве, дојде јунакот наш. А, ја се годам да ти ги донесам. Хајде, тоа тоа ми беше зборо. Хајде. О, тоа ја че се реши да така. Здраво живо, татко. Да си ми живо и здраво, чедо му е. Повелете. Здраво живо, царе. Здраво живо, царе. Здраво живо, принцу. Здраво живо, царе. Седнете. Седнете. Да седнете. Е, збувај. Седни и ти, татко. А? Ај, увил смешница. А јас толкова многу се плашев, мислев дека си страшен, а тој не бил страшен. Еј, да ви кажам, заповедав да се сготват најубави царски јадења. За јадењата, татко, подоцна. Ага. Сега да ја завршиме работава за која што дојдовме. Е, така. Добро. Јас од кажаното не бегам. Значи, што е кажано, кажано е. Така е? Е, така е. Така ли е? Така е, така е. Седи. И седи. Е, сега. Значи, треба и нешто да си подпишеме, нели така? Така ли е? Така. Така е? Ама јас не сакам да биде подпишано од татко ти, туку од тебе. Не, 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 не. Не, јас уште сум на престолу. Не, не. Честити царе. Не, не. Царот да, а така. Царот да подпише и другиот цар да подпише. За да биде полноважна работа. Така. Хајде. Аха. Бидува? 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 Бидува. Бидува. Седи. И... Нека донесат книга, мастило и перо. Да се донесе перо, мастило и книга. Ти реков, јас сум постара и јас прва ке се мажам. Па што ако сте постара? Како што тебе не повеќе ме сака од тебе? Види, а ти ми кажа дека сум уште побава од тебе. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле, колку лажаш, колку лажаш. Не може, јас прва ке се мажам, еј. Точка, така да знаеш. Пак зборуваат за мажачка. Добе, јас сум и до сега по три пати ќе се маже. А за кого да се маже? За принцот? Немо, немо е ни до мажачка, ни до женачка. Ја изгуби војната, а тие пак. Да ви кажа, Бадијала се исплаши нашиот цар од онега. Да го видите како веле, ле-ле-ле, едно мало. Кускуле, кускуле. Ич не го личи за царе, ама ич. Ама и парче земја бара се. А, парче земја бара от тој. Уреков да не се бои. Не му се веруваше, иш не му се веруваше дека сме ја добиле битката. Ако му расправ за тебе, ако си го извадила мечот, ако го разигра конјот, толку радост го фати. Па му реков дека ќе ги донесеш тука двајцата, иш не му се веруваше. И аз му ветив дека нема да дадам ниту едно парче од нашата земја. Така. И останав на тоа. Да, и дури она што рече да се подпише, да се кладе мир, и да си биде секако што си беше. Реков и го сторив. А, шо има? Доаѓаат царевите. Mm-hmm. А принцот? И принцот, и принцот. Добро, ајде, чекай ви там. Абе, кај ни се епано да бидеме гавази на Олкав цар, бе? Да не беше тој малиот? Че ја тераме некако. Ајде, бујо.
Епа, ајде, царе, поели, заповедај да касниш, што ти сака душа, има од се по нешто. Ај, да се потприме. Сполај ти. Чоа, дури не речи царо за сите, нема јадење. Аха, јако де, ајде, заповедајте, поведете, ајде. Сполај ти, царе, кај мене која ќе дојдиш, ја за тебе де волки испечам. Сплувај ти, царе, многу во ја денјо. Многу. Многу. Епа, иако сум поразен во битката, јас имам една желба и се надевам дека ќе ми ја исполните. Кажи, принцу, што сакаш? Ако можеме, ќе ти ја исполниме желбата. Епа, сакам со твојот син, ако може, да се прошетам по околинава, да го видам царството, нели? Да видам зашто сум се тепал, чинело или не? А, епа, за тоа не решавам јас. Нека каже, ако сака, може да те прошета. Сега сме пријатели и со пријателите прошетката секогаш е убава. Може и ние да дојдеме? И ние сакаме да дојдеме. Па јас би сакал, ако може, само ние двајца. Да си поразговараме како маш со маш. Утре, што се велике владееме со земјата, па да чуеме некоја мисла еден од друг. Да видиме како е најдобро да се владе и да им биде подобро и на богатите и на сиромашните, нели? Ќе биде така како што гостинот ќе каже. Така е. Од кога подпишавме, не си ми повеќе душман, туку гостин. Се што ми спотепа толку многу војска, не можам да ти се лутам. И нема зошто да ми се лутиш. Јас си го бранев своето. Само едно не можам да прежалам. Кога те гледам ваков низок, слабичок, слободушен, не можам да прежалам тоа што ме победи и ме фрли на колена. Мене силата ми доаѓа тоа што си го бранам своето. А ти го сакаш туѓото. Да. Умен си, во тоа е работата. А секаде сила не помага. Е, не помага. Е, знаеш што? Ајде да си ги смениме капите. Не. Јас милувам да ја носам само мојата капа на глава. Јас досега ваква капа не сум пробал. Може да ја пробам? Не, јас не... Така и си мислев. Девојка. Мома војник. Те познав уште по гласот, само... Не бев сигурен.
И како сега да се носам со овој срам, ја изгуби војната и тоа од девојка. И тоа каква? Само не беше убаво ова што го направи. Абе, шо е ова, синко? Отиде со машко, се враќаш со девојка. Каде е јунакот шо не победи? Ете го, татко, пред тебе. Женско не надви. Сега шо ќе правиме? Амори, керко мила, за ошто му кажа? Ама, татко, тој знаеш. Ми е син на капата и... Е, сега јас сакам нешто да те прашам. Иако... Треба прво татко ти да се праша. Бидува! Сакаш ли ти да се омажиш за мене? Оти каде и да одам, каде и да барам ваква девојка како тебе нема да најдам. Ем убава, ем умна, ем јунак. И јас го замилував татко веднаш штом го видов. Но пусто машко бев, па морав да молчам. Јас сакам да се мажам со него. Но барам дозвола прво од тебе, татко. Е, ако ми вети царот, дека појке нема да започнува дженгои, ниту со мене, ниту со други цари. Ветувам. Не може така да биде. Ние сме постари. Епа, не бива таа да не пререди. Е, во нашето царство има многу убави големци. А? Ако сакате, ќе ве омажиме и вас. Сакаме, сакаме! Па како сакаме? Сакаме! Е, такви царства сакам, бре. Со убави јадења, со мир, со убајни, а не со дженгои војни. Нека е на здравје! Ајде!